Денес се собравме тука, во срцето на Македонија, градот Велес, за да го одбележиме 150-тиот роден ден на еден од најголемите синови на нашата татковина, Гоце Делчев. Во името на Македонска алијанса за европска интеграција и Македонците од Албанија, имам голема чест да се обратам до сите вас и да го прославиме овој великан на македонското револуционерно движење. Гоце Делчев не беше само револуционер, туку и визионер. Тој го замисли она што ние денес го живееме, слободна и независна Македонија. Неговата борба, неговата мудрост и неговата пожртвованост се светилник за сите генерации Македонци, каде и да се наоѓаат. Тој не се бореше само за слобода, туку и за право на секој Македонец да живее со достоинство, да го чува својот јазик, култура и идентитет. За нас, Македонците во Албанија, Гоце Делчев е символ на единството и непокорот на македонскиот дух. Тој не потсетува дека без разлика каде живееме, ние сме дел од една нација, една историја и една иднина. Неговата визија за слобода и правда е она што не обединува и не мотивира да продолжиме да се бориме за нашите права, за нашата култура и за нашето место во европското семејство. Денешната прослава не е само одавање почит на минатото, туку и потсетник за нашата одговорност кон иднината. Гоце Делчев не учи дека слободата не е дадена, туку секојдневно се гради и негува. Затоа нашата задача е да ја негуваме и заштитуваме нашата слобода, да ги чуваме вредностите и да ги пренесуваме на следните генерации. На Општина Велес и Граѓанската иницијатива за национална, културна и европска интеграција на македонскиот народ, кои го организираат овој значаен настан, искажуваме најголема благодарност. Велес, како град со богата историја и култура, е достоен домаќин на оваа семакедонска прослава. Овде, како што спојуваат минатото, сегашноста и иднината, ние ја потврдуваме нашата посветеност кон заедничките идеали на Гоце Делчев. Во името на Македонска алијанса за европска интеграција, ве повикувам сите да го продолжиме делото на Гоце Делчев, да работиме за единството, слободата и напредокот. Да бидеме достојни наследници на неговото наследство и да го градиме идниот пат на Македонија со гордост и надеж.